Јас сум Анета Антова Пешева, инаку сум еден од собствениците на компанијата Ultraunet, која што е една од најголемите IT компанији во Македонија. Јас мојата кариера ја започнав кога го завршив факултетот и во тоа време како млад електроинженер со неколку колеги мислевме што да почнеме да работиме и некако се гледаше во тоа време дека доаѓа новото време. Јас не разбирав многу што значи сметководство и финанси и земав еден млад економист од факултет кој што имаше завршено сметководство и јас мислав дека се е во ред, дека со тоа јас ја завршив приказната. За да после една година се дојде редовна контрола од управата за приходи и репортот, извештајот што го добивме од НИФ беше катастрофален. Мене многу ми беше мака заради тоа што сватив дека не може тоа така баш лесно да оди. И замолив еден многу познат финансиски директор кој што беше во пензија да ми помогне да ми го среди моето сметководство и не само тоа, него и беше услов и мене да ме научи сметководство. Не да ме научи во детали јас да книжам, него да ги разбирам документите и како иде се тоа. И тој седнавме 6 месеци ме учеше. Јас добив слика во мојата глава што всушност значи сметководството и што секој еден финансиски извештај, што јас да барам од моите вработени. И мислам дека сакам да дадам една препорака на младите бизнисмени, особено менаџерите, кои што сакаат да почнат, дека без разлика на која професија они завршиле, мораат да се запознаат со основите на сметководство, за да не ја остават работата да им ја владее некој друг. Нашите проекти најповеќе се засноваат на долгорочни проекти. Така да секогаш треба да имате во предвид дека ви треба некаков наменски краткорочен кредит. Али многу внимателно тука треба да се оди со кредитите, бидејќи кредитите се значи многу проблематични ако не ги искалкулирате однапред каматите и сите трошоци. Тоа е многу важно да се знае и дека кредитите се месец со две оштрици. Даноците во една држава се многу важна работа како се носат и јас би препорачала на сите млади бизнисмени да не се плашат од даночните контроли, него напротив тие да некако учествуваат во тоа да тие што по-добро се извршуваат, бидејќи со тоа се уништува црната економија, која што е најголемиот проблем за добрите компании. Значи, ако сте вие добра компанија, може да ве уништи само црната економија во државата. Јас би сакала да им порачам на сите млади кои што започнуваат со работа, да го следат својот инстинкт и да не се осврнуваат на тугите мислења.